ќе се делат парите наменети за пропаднатиот карго аеродром кај Штип? Се чека на проекти од општините. Станува збор за сума од околу 40 милиони евра, која сега е наменета за изградба на инфраструктура во општините. За сега во регионот само Штип и Кочани се изјаснија за што ќе бараат пари од ТАВ. Кочани веќе има доставено проект за изградба на регионален дом за стари лица. Ние имавме таа среќа да имаме готов проект со кој што истрчавме и веќе конкуриравме во Министерството за труд и социјална политика и натаму ќе ја следиме состојбата и се надеваме на позитивен одговор и конечно отпочнување со градба на овој значаен проект за источниот регион. Штип планира со пари од ТАВ да ја гради така наречената водоводна линија 2. Имаме изготвено проект за линија 2 со ревизија и тој веќе е, со тој проект имаме аплицирано до Владата на Република Македонија за да ни бидат доделени средства, инаку тоа е крупен проект. Тоа е проект што ќе значи обезбедување на вода за пиење за целиот дел од градот од Пребег кон Ново Село, со што овозможуваме да се развие градот во тој дел. Останатите општини од регионот допрва ќе треба да одлучуваат дали и за што ќе бараат пари од сумата која беше наменета за изградба на карго аеродром кај Штип.